Планинари од цела Македонија, Европа и Америка имало на првиот планинарски марш на Голак, организиран од Делчевското планинарско друштво Голак. Имаше и планинари од Америка, Русија, Австрија и Република Бугарија. Така што ние малку сме изненадени, бидејќи очекувавме планинари само од Република Македонија и од Република Бугарија, кои што ни беа најавени, но сепак со присуство на другите планинари од другите држави, значи, добива белег на интернационален, значи, планинарски марш. Планинарската маршрута била долга 24 километри. Стартна точка ни беше во градот Делчево, 595 метри надморска висина, потоа преку манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија, потоа го искачивме врвот Чавка, 1536 метри надморска висина, кој што е највисок на планината Голак, за да крајна цел ни биде на манастирот Свети Пантелеймон под врв Мала Чавка, 1510 метри надморска висина. Успешната организација на првиот планинарски марш на Голак им дава надеж на делчевските планинари дека овој марш ќе стане традиционален и ќе го задржи меѓународниот карактер, бидејќи за овој марш имало интерес и кај планинари од Швајцарија и Франција.